Имињата на градовите, како и оние на луѓето, имаат свое значење и историја, но малкумина се оние што нив ги знаат. Некогаш се викала Златица и по тоа се вика златото од Летово. Не, не би знаел. Не сум размислувал што точно значи зборо Штип. За Делчево било е царево село. Кочани, Крива река, а Виница не би можел да ви кажам. Не знам, не знам, не знам, не знам. Не сум слушал, не знам. Во Кочани оризот, во Виница виното, во Делчево царевите. Историјата и легендите од Турско ги напишале имињата на градовите во регионот. Пойтингеровата карта од 4 и 5 век Кочани го лоцира под името Транупара. Денешното име во официјален документ се сретнува во 1347-та. Меѓу народот се верува дека името е по трговецот Кочо, кој го донел оризот од Кина. Историските показатели тврдат дека оризот како култура дошол во периодот на турското владеење, значи најпрвите информации потекнуваат од 1519 година. Науката за Виница го има античкото име Календин, а некаде дури се поврзува и со Астибо, како Виница првпат е запишана во 1619-тата. Легендата па вели: во Виница е виното. Еден летен период луѓето немале доволно вода за да прават куќи, па ги правеле своите куќи со вино наместо со вода. А легендата датира од турскиот период. Старото античко име на Делчево е Василево, што на грчки означува царево село. Турците го прекрстуваат во Султанија, што говори за царското потекло на името. По Втората светска војна, Делчево го добива денешниов назив. Се до 1950 година, кога Делчево ќе го добие името на нашиот великан Гоце Делчев. Од останатите градови, Македонска Каменица е именувана по реката која што тече во Камено корито, а според преданијата во Пехчево имало печки кои се користеле за некогашните рудници. Иако со најстара историја, значењето на старите имиња на Штип, Астибо и Стипион, сѐ уште останува непознато.